Нема милост за никој каде засилените инспекциски контроли детектираат неправилности и пропусти во досегашното работење, како во институциите, така и во установите. Позавчерашната 4-часовна контрола, Дирекцијата за заштита и спасување со усно соопштение му стави катанец на Прилепскиот народен театар Војдан Чернодрински. Таму, при формалниот инспекциски надзор, извршен на 24 март, биле констатирани серија фактички недоследности и отстапки од официјално пропишаните елементарни норми и стандарди за безбедно и непречено функционирање на една јавна установа. Во очекување на писменото решение, ова подразбира, засега на неодредено време, забрана за користење на објектот како објект за масовни приредби, театарски поставки и други настани и случувања, велат од Прилепскиот театар. По добивањето на решението од инспекцискиот надзор на ДСЗ, театарот во координација со Министерството за култура ќе чека конкретни задолженија, колку и дали ќе можат да се отстранат 15-те детектирани неправилности во објектот, за тој повторно да биде ставен во функција. Од денеска, Прилепскиот народен театар Војдан Чернодрински е затворен за јавноста. Тоа е одлуката на Дирекцијата за заштита и спасување, пред се заради утврдените многобројни неправилности. Исто така, инспекциските служби денеска ги чешлаат и документите на Центарот за култура Марко Цепенков. Што таму ќе се случува, ќе се знае во наредните денови. Граѓаните пак, со силна поддршка за засилените инспекциски контроли, бараат неселективност, континуитет, но и драстично зголемување на казните, бидејќи ова што сега ни се случувало било таложено со децении. Ова мора еднаш да престане, ова досегашно лудило 30-годишно. Оваа влада работи како што треба. Треба ли да продолжат и понатаму вака? Да продолжат, и тоа со позасилено темпо. Јас знам каков е театарот, кај колку влеза има, само напред има влез и од другата страна кај што влегува глумците, добро е што е затворен, нека направат уште еден влез излез. Владата добро работи сега во овие моменти, ама велам, не само да биде инцидентно сега, секогаш. Зошто до сега 35 години е ова? Значи, треба да биде континуирано, али да биде реално. Што мислите? Требаше порано да биде, не сега. Пред години уназад. Пак не е доцна, ама треба контроли повеќе да се прават. Ма не да се продолжи, нон-стоп треба да биде. Ова не се знае кој шо прави, како прави. Инаку, јавна тајна е дека Прилепскиот театар со години работи во субстандардни услови, за што редовно алармираа и актерите. Впрочем, како и сега, кога самите, уште на 17 март, побарале ДСЗ да изврши вонреден инспекциски надзор за да се констатираат состојбите во седум и пол децении стариот објект на Народниот театар Војдан Чернодрински во Прилеп.